Локалната самоуправа започна со реконструкција на главната улица во селото Иванковци. Градоначалникот Чедиев, претседателот на Советот Колев и претставници од местната заедница го означија почетокот на реконструктивниот зафат. Оваа мерка е преку Агенцијата за рурален развој, тоа значи дека имаме добиено проект во висина од 5 милиони денари, со што ќе се среди одводниот канал и ќе се среди целокупниот систем на площадот на ова наше најголемо населено место во овој дел на општината. Рокот за изведба е 3 месеци, ќе го работи фирмата Евроинженеринг и ова е една од трите мерки што успеа општина Велес да ги добие покрај Раштани, покрај средувањето на патеката на езерото Младост. Советот со своите одлуки даде приоритет за овој проект. Општинската администрација ги изготви проектите во краток рок, за да може веднаш да аплицира. Аплицираше до Агенцијата за поддршка на рурален развој, се одобрија средства од таа агенција и еве гледаме дека денес почнува да се реализира проектот кој што е од исклучително значење за село Иванковци. Задоволство од реконструктивните зафати кон и во селото Иванковци изрази и локалното население. Центарот на селото било приоритет за жителите, вели претседателот на местната заедница. А тука е лицето на селото, значи центарот на селото е, самите гледате во каква ситуација. Имавме проблеми со дотекување на реката. Значи, кога ќе дотечеше реката, целиот овој дел се однесуваше и моравме, значи, дополнително да интервенираме у општина Велес да ни дадат помош. Значи, тука имаше и што го завршија проектот, зидот, кај што се соочивме со однесување на добар дел од патот, така да и тоа го решивме. Од локалната самоуправа велат дека веќе се подготвуваат проекти, а дел и се готови за реконструктивни зафати кои се планирани за престојниот период и во останатите рурални средини.